Со премиерата на првиот долгометражен игран филм на режисерката Марија Џиџева, „Втора шанса“, денеска во Кино Милениум ќе биде отворен 22-тиот Скопски филмски фестивал, кој до 25 април ќе прикаже педесетина филмови во неколку програми. Македонско-српска копродукција „Втора шанса“, кој работно беше насловен „Жртва“, испреплетува приказни за три жени кои се обидуваат да ја пронајдат смислата на постоењето и секоја од нив се соочува со свои лични демони, обидувајќи се да ја зачува својата хуманост. Една од главните женски улоги ја игра српската актерка Миријана Карановиќ, заедно со Даниела Ивановска и Наталија Теодосиева, а машките ликови ги играат Данчо Чеврески, Денис Абдула и Златко Митрески. Годинешниот Скопски филмски фестивал ќе има педесетина филмови во гала програма, програма на европски филм, панорама на светски филм, кратки филмови, документарни филмови, македонска продукција, денови на квир кино за ЛГБТ заедницата, фокус на францускиот филм и ретроспектива на актерот Мето Јовановски. Од богатата филмографија на Мето Јовановски, на Скопскиот филмски фестивал се избрани осум филма со познатиот актер: „Бел, бел свет“, „Евреите доаѓаат“, „Засега без добар наслов“, „Кога ќе се раздени“, „Куќа покрај пругата“, „Ливада“, „Пресуда“ и „Тетовирање“. Филмовите на 22-то издание на Скопски филмски фестивал ќе се прикажуваат во кината Милениум, Фросина, Кинотека и во Котур.